Внимателно помеѓу Кочани, Каменица и Пехчево, Делчево. Одрони се чистат, но сѐ уште има. Нашиот репортер од Делчево јавува за отежното движење на овие патни правци. Од Кочани кон Делчево, поголем одрон удрил во заштитниот зид на местото каде пред повеќе од три месеци огромни одрони го блокираа патот. Како што информираат возачите, најголемиот одрон бил забележан на потегот меѓу селата Истибања и Калиманци. Во тој момент парчиња од камен се наоѓале на коловозот и поради нивната помала големина сѐ уште било возможно одвивање на сообраќајот, велат возачите. Освен на овој патен правец, во релативно лоша состојба кога се во прашање одроните, беше и патниот правец Пехчево-Делчево. Синоќа најмногу одрони во периодот 6:30 часот беа забележани на коловозот помеѓу патниот правец Пехчево-Делчево, помеѓу селата Панчарево и Стевник и Тработивиште. Во текот на денешниот ден се забележливи помали камчиња, но сепак сообраќајот се одвива нормално. Поради можната појава од понатамошни одрони, од Автомото сојузот на Македонија препорачуваат прилагодена брзина на движење, почитување на поставената сообраќајна сигнализација и внимателно управување со возилата, особено на патиштата низ котлините, речните долини и клисурите.